Со превентивни мерки надлежните се подготвуваат да одговорат на пожари, поплави или други елементарни непогоди што би можеле да ја зафатат Македонија. Враќање на пензионираните пилоти, чистење на каналите за одводнување, изградба на заштитни зони во шумските реони. Бројни превентивни мерки ќе се преземат додека паралелно се работи на спојување на Центарот за управување со кризи и Дирекцијата за заштита и спасување. Се работи на измени на 19 законски регулативи со кои државата системски ќе одговара на кризните состојби. Факт е дека капацитетите на државата биле оставени во слободен пат, критикува министерот Тошковски. Соодветно ќе одговориме дури и оваа година во рамки на она кое што не чекаат како предизвици, но не можам да ги лажам своите граѓани дека ние сега топла вода ќе измислиме за 6 месеци, година дена и ќе бидеме спремни да ги решиме сите проблеми кои што би ни биле пред нас. Но да, за разумен временски период, за неколку години, со засилување на капацитетите, со домаќинско работење, со професионално работење, сигурен сум дека и како ќе бидеме далеку поспремни од тоа што сме сега. Особено од тоа што го начекав. Надлежните размислуваат и за враќање на Центарот за обука на пилоти, бидејќи Македонија кубури со кадар за управување со ертракторите. Проблем е и опремата за гаснењето на пожарите, бидејќи со години ништо не било подновено, вели Тошковски. Пилот за 6 месеци и за година дена не се прави. И сега да си го лажам народот свој, готово е, ние ги обезбедивме, нови создадовме за 6 месеци, дојде сега со магично стапче чукна некој и завршивме работа, тоа не обрано. Значи, пилоти, тие се капацитетите кои што ги имаме, тие се ресурсите кои што ги имаме, се што може да сториме во насока на обезбедување на соодветни капацитети, ќе го сториме. Владата е решена најбрзо да создаде систем кој соодветно ќе постапува во кризни состојби, а не само спојување на институциите кои повторно нема да имаат капацитет за одговор, вели директорот на ЦУК Ангелов. Минатата влада преку министерот за одбрана ангажираше еден професор, би рекол, со сомнително CV, со сомнителни квалитети, кој што имаше палката во реформите на системот и целиот тој процес комплетно заглави. Кога оваа влада можеме да видам цврста решеност од формирањето на владата па се до денес да се системски надмина овој проблем. Значи секојдневно се работи сериозно на надминување на системските слабости. Како што кажа и министерот за внатрешни работи, се работи за околу 19 закони кои што треба да бидат изменети, дополнети или укинати. Законските измени ги подготвува работна група на чело со вице-премиерот Љупчо Димовски, а има и консултации со професори од Америка и експерти кои можат да придонесат за најдобро системско решение за одговор на кризите.